Благодарам, подпредседателя, почитувани колеги претенци, почитувани председатели на владата, почитувани колеги от ВМРО-ДПМНЕ. Вие сте истите тие от ВМРО-ДПМНЕ, кои што ги лажевте граѓаните, дека кога ќе дојдете на власт или кога ќе почне да практицирате некаква власт, дека ќе промените името. Ајде кажете и на македонската јавност за кое име на државата сега го спомнувате тука во делот на ваден документите и така натаму и така натаму. Колега Трајанов, вие истите тие министри кои што не ги гласавте, тие истите министри излегуваа во јавност и лажеа дека ќе го решеле проблемот со документите. Одеше вашиот технички министер кај граѓаните кои што чекаа трет дека ќе им го решел проблемот, а не да се жалите тука дека не се решава проблемот. Колега Трајанов, почитувани колеги од ВМРО-ДПМНЕ, немој да ги лажите граѓаните, немој да ја замајувате јавноста. Во делот на решавање на проблемот, тука е владеачкото мнозинство предводено со Социјалдемократскиот сојуз на Македонија. Денеска ние ќе излеземе со конкретен закон и предлог каде што ќе им се реши проблемот на граѓаните и конечно сето она кое што ги лажете граѓаните им се реши како проблем. Но објаснете и на македонската јавност, објаснете и на македонската јавност како ќе го промените името, како ќе го вратите старото име на државата. Не, колега Трајанов, вие за разлика од Социјалдемократскиот сојуз не ги решаваме проблемите, вие создавате проблеми, сакате да кренете пак некаква си фама дека нешто се случило и така натаму и така натаму. Зборувате се и се што престанете да ја лажите македонската јавност. И излезете со конкретно решение. Истиот тој технички министер за внатрешни работи даваше изјава, сега ќе го решам проблемот, утре ќе го решам и вие дека ништо не може да направи. Е тоа е со кадрите на ВМРО-ДПМНЕ. А околу инфраструктура, околу сето на кое што патишта спомнавте. Ајде спомнете од вашите граначалници барем еден проект. Спомнете онаму каде што практицирате две години мандат вие ништо не направивте. Буквално една шајка немате ставено општините каде што вие раководите како ВМРО-ДПМНЕ. И само лажите, и се некој друг ви е крив. Не, ВМРО-ДПМНЕ не е реформирана партија. Уште во матрицата си го носите Никола Груевски и затоа секој сабале се молите за него. Решете си ги проблемите таму, не да дозволите да ја замајувате јавноста и македонскиот народ. И кажа уште еднаш, СДСМ денеска заедно со коалицијата ќе излезе со конкретно решение каде што конечно ќе се реши овој проблем кој што реално стана кај граѓаните. Благодарам.